На последната седница на Советот на Обштина Битола беше донесена одлука за доделување еднократна парична награда во вредност од 400.000 денари на Оливена Наковска-Бикова за постигнатиот успех на Параолимписките игри. Од СДСМ рекоа дека недвосмислено гласале овој предлог да дојде на дневен ред, но има и забелешки. Значи, ВМРО-ДПМН е постојано успесите на нашите спортисти се обидува да ги сполитизира. Предлагам, наместо пари за политички промоции со успехот на спортистите, парите да одат во функционални намени и создавање на материјални и други предпоставки на нашите спортисти за постигнување на поголеми успеси. Славата за дочекот на госпоѓата Наковска не беше да се промовира госпоѓата Наковска, туку беше манифестација да се промовира Владимир Талевски. И ова, сега што доделуваме ние средства, е посвестум и е добро да го направиме, меѓутоа треба да водиме сметка и за другите, и не само за параолимпици, туку и за олимпици. Според ВМРО-ДПМН треба да се тргне политиката од оваа точка. Јас мислам дека требаше ова да биде момент на гордост на сите нас. Во почетното излагање на председателката можеше да биде поинаку кажено, но таа каже дека и градоначалникот, и Советот, и опозицијата, и позицијата се сложиле да дадат награда за постигнатиот успех на господја Бипо. И мислам дека беше доволно да кажеме дека сите ние поддржуваме еден успех. Поддржуваме еден спорт, поддржуваме луѓе кои знаат, умеат, можат и прават успеси за Битола. Не се вложувало во спортот во Битола, вели опозицијата. Позицијата демантира. Кажа господинот Милевски дека не е вложено во спортот, дека не се вложува во салата која се наоѓа во објектот на социјални грижи. Јас ќе демантирам и ќе кажам дека овој совет помогна во реновирањето на таа сала. И таа му се мена пархето. Ако вие мислите дека во 8 години го сменавте пархето во тие простори, дека многу нешто сте вложиле, ако вие мислите од буџет од 25 милиони евра да потрошите 5000 евра за сите спортски објекти во градот, е дека вие многу сте инвестирале, па мислам се лажите. Дискусијата продолжи. Тие победници ги носи по триумфалните порти. Не е битно дали е оваа власт, оваа страна или оваа страна. И вие, ако бевте на власт, исто да ќе го направите. Значи, треба да им овозможиме на тие луѓе да се чувствуваат почитувани од оваа држава, за тоа што направиле многу нешто за нас. Се согласувам, колега Милошевски, ги носи под триумфалните порти. Ама 80% од граѓаните ги носи по контейнерите на во Република Македонија. Тоа е проблемот на оваа власт и диспропорцијата во ставот кој што го гради, што се приоритети на граѓаните на Република Македонија. Дали сакате, почитувани, да разговараме и за социјала? Или може оваа точка треба да ја претвориме во дебата за тоа која власт што направила за оваа држава? Ова власт гради, помага, се труди населението во Република Македонија да има подобро утре. На крајот одлуката беше изгласана едногласно.